Презентација пред учениците на изведничкиот одред Ластовица од Кочани и неговите активности се одржа во основното училиште Никола Карев како дел од изведничката офанзива која што одговорните на изведничкиот одред ја најавија уште пред неколку месеци. Целта е да се анимираат учениците на возраст од 11 до 15 години да станат активни членови на Ластовица и да се запознаат со работата на изведничкиот одред и изведништвото воопшто. Агендата на нашиот клуб, прво теоретска подготовка на учениците, потоа еве сеа на 20-ти одиме првата теренска настава во атарот на селото Јастребник, а потоа оние што ќе решат вистински да се занимаваат со оваа работа, одат во изведничкиот центар во Охрид и во другите градови во Македонија, па оние најдобрите одат и на интернационални средби. Веќе една година како бевме од на првиот камп, како се занимаваме со изведништвото, но нашиот одред во нашиот град е во фаза на формирање и затоа имаме едни едукации или обуки сега ни школите за да придобиеме повеќе членове на изведништвото, на кој што можеме да кажеме дека изведништвото е многу добра работа, затоа што запознаваме многу нови пријателства и одиме на многу разни места и запознаваме природата. Затоа им препорачувам на сите кои што сакат природата да се запишат на изведници. Стефановски додаде дека задоволство е што има голема заинтересираност од учениците да учествуваат и да бидат членови на изведничкиот одред. И додаде дека активностите околу презентирањето доцнат за околу 2 месеци поради недостигот од работни простории за подготовка и затоа им останува за изведување на активностите да ја користат природата. Промоција на одредот ќе се организира и во останатите училишта во Кочани.